Провишти почна со проширување на филтер станицата, еден од најголемите предизвици на општината. Словенечката фирма Искра веќе започна со работа, со што треба да се обезбеди чиста вода за пиење за населението. За еден краток временски период Пробиштип ќе го реши целосно проблемот со водоснабдувањето, односно го зголемуваме капацитетот од 75 литри во 100 литри во секунда. Целиот проект е вреден 1,2 милиони евра. Од нив 600.000 се обезбедени од владата на Република Словенија, а исто толку од македонската влада. Инаку, општина Пробиштип веќе има филтер станица. Истата е градена пред 5 години, исто така со помош од словенечката влада и кредит од Џајка. Станува збор за инвестиција од над 1 милион евра, со која се овозможи користење на водата од хидросистемот Злетовица. Со проширување на капацитетот на постојната станица ќе се овозможи зголемување на капацитетот за прием на вода и поголем квалитет при прочистувањето. Дополнително, општината е со план да ја стави во функција и старата препумпна станица во село Ратавица, со што ќе се овозможи дотур на техничка вода за стопанските капацитети.